Митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф во сослужение со повеќе митрополии и свештеници го извршија чинот на осветувањето на манастирот Свети Георги Победоносец во Мала Речица. Бројни верници присуствуваа на овој чин кој претставува заокружување на неколкугодишните работи за изградба и фреско живописание на ова светилиште. Црквата беше запалена во конфликтот од 2001-та, за неколку години подоцна да започне нејзиното обновување. Ова место ќе служи за сите граѓани на Тетово и на Република Македонија, кои би можеле тука да доаѓаат кога сакаат, ќе биде црквата отворена. Тоа ќе биде едно катче повеќе и една црква повеќе во градот Тетово. Црквата Свети Георги Победоносец претставува споменик на културата од 14-тиот век. Во своето постоење била два пати рушена и еднаш запалена. Последен пат е запалена во 2001-та, на самиот ден пред патронот на црквата.